Со финансиска поддршка од Европската Унија од над 160 000 евра и со заеднички екопроекти со соседна Грција, Прилепското јавно комунално предпријатие Комунална хигиена купи специјално комунално возило за собирање и селектирање на смет, како и автоматска преса со капацитет од 50 тони на сите видови отпаден материјал. На овој принцип идната година ќе бидат набавени уште неколку возила. Ово особено што сегашните на предпријатието се стари скоро 40 години. Со ова ново возило и со наредните возила кои што планираме да ги набавиме, ќе обезбедиме подобра и поквалитетна услуга на граѓаните од една страна, а од друга страна заштита на животната средина, подобрување на амбиенталниот воздух и подигање на нивото на услугите и квалитетот на услугите на повисоко ниво. Парите од Европската Унија наменети за екореал проектите од двете страни на границата и до година ќе ги користат покрај Прилепската и Велешката и Обштина Свети Николе, а од грчка страна Обштините Халкидона, Термаикос и Технолошко-образовниот институт за храна во Солун. До подпишувањето на преспанскиот договор, обштините од двете страни на границата годишно од ЕУ за екологија, инфраструктура и за други намени губеа над 5 милиони евра.